Сточарите во Овчеполието се на мак. Пасиште и паша има сѐ помалку, млекото се откупува по цени поевтини од минералната вода. Особено загрижувачка е состојбата со пасиштата во Овчеполието, каде што дождовите не паднале повеќе од еден месец. Имаше паша, сега почна да горе, дожд не е паднало ја два месеца, три, горе травата. И нема, лоша работа е. Па нема, нема дожд, не заврна дожд. Секаде врне, тука забоколи мајката, нема. И тоа е, те тука вртоле меѓу како дома, да не серат дома само. Моморуските не видеа, дожд не заврна, и идам жнеам од ни и вечерно време турам у јаслите. Одгледувачите на добиток се жалат дека иако плаќаат за пашарина и водарина, немаат ниту паша, ниту пак водопоила. Пашарина ние плаќаме, а пасеме у своите ниви си пасеме. Ние паша немаме. Па немаме паша, ние не треба ни паша да плаќаме. Од друга страна, сопствениците на стада пролетва лошо минаа со јагнињата, а добиточната храна е скапа. Со јагниња загуба, со млеко загуба, со сѐ си загуба. Јагнињата по 130 динара ги зема. А 9, 10 тражат. А едно литро млеко е 15 динара. Тоа е скапо. Скапо е. Не се исплаќа, ама што да правиме во овие години, дека да одиме? Дополнителен проблем во сточарството е појавата на јаздеста кожа кај крупниот добиток. Се уништуваат заболените грла, а сточарите се во дилема што да прават со добитокот, кога од сите страни се сардисани.